победуваме! Избори. Не се добиваат со сила. Пиштење, вристење, чуја. Да, ние од 24 колку списокот го дале, 8 казни, јак и паднале. Победуваме! Избори не се добиваат со закан. Со триаголни ќе речем, че гласаш, ќе ти го провериме ливчето, ако не гласаш, ќе ти избркам дравата. Победуваме! Избори не се добиваат со измами. Како што знаеш, имаме по 50 души, устанот 40 квадрати. Победуваме! Избори се добиваат со многу работа. На работа сме си сите ние, кај нас шта пијаме. Мислам, имаме два штаба. Еден штаб кај мене на Страт, кој е месен комитет на ВМРО Концентар, се има кај нас, а другиот ни е доле у Сава, кај што доаѓаат амбасадориве. Победуваме! Победуваме! Ние со многу макотрапна работа ги добиваме изборите. Абе, има околу 300 лични карти за струмите во текце. За да се прават или треба да стигнат? За да се прават. Победуваме! Ние со многу макотрапна работа ги добиваме изборите. Бе ти? А? Крушево сум. А? Овие тоше се место против нас, што правиме? Да му избркаме таа од работа. Ние со многу макотрапна работа ги добиваме изборите. У 7 искачаме, викаме, беше фер, демократски, мирно, нема пријави, друго во прогласуваме победа. Победуваме! Силна порака. Кој ќе знаша силна порака? Епа, терај, не чекај. Со динамит тоа, да не ја тука.